Судство на далечински управувач. Зошто Врховниот суд воопшто одлучи да расправа за темата? Дали прислушуваните разговори можат да бидат доказ? Е прашање кое што ги изненади и дел од судиите. Одговорот е содржан во првиот параграф на рефератот на темата, кој што е изработен од новоизбраниот претседател на Врховниот суд Јово Вангеловски. Која е цената на играњето со оган во Македонија? Големите пра, а ние народот патимо. А зашто? За утре, за утре две земји само да земем. Ќе ме закопаа со две земји. Mos secili bjen pishman, ama më mbaron. 2001-та како лекција. Shqiptarët nuk janë të interesuar për konflikt, nuk janë të interesuar për ndarjen e Maqedonisë. Проблемите кои што се случуваат во Македонија се далеку од причина за нова војна во Република Македонија. Опозицијата одбива да учествува на изборите во Албанија. Me këtë nivel kriminalizimi të piramidës së lartë shtetërore, me të ardhurat dhe me fenomenin e kultivimit të drogës, nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme. Në të gjitha vlerësimet dhe surveyt paraprake që ata dhe ne kemi bërë, rezulton që humbja e zotërimit të opozitës do të ishte një humbje e konsiderueshme. Целиот Балкан во политички кризи. По обдукцијата во Ветеринарниот институт во Скопје, ни дадоа примероци од крв и делови од органи. Нив ги однесовме на токсиколошка анализа. Утврдено е присуство на субстанција метамил. Се упативме да побараме метамил во неколку земјоделски аптеки. Кој се осмелува да фрла отров низ Македонија?